Добар ден, драги ученици, добре дојдовте во Е-училница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алиу, предавам македонски јазик во Основно училиште Истикбал Тетово. Ова видео настава е наменето за ученици од петто одделение. Цели кои треба да се постигнат од овој час се: учениците да ги препознаат поговорките како народни мудрости, да ги разликуваат поговорките од другите видови текстови, да можат да го разберат значењето или пораката која народниот мудрец ја испраќа преку поговорката, да се оспособуваат да ги разликуваат гатанките како народни мудрости, ученикот да се оспособи да препознае народна гатанка, воедно да го збогати детскиот вокабулар. Материјали кои ни се потребни за овој час се тетратка и прибор за пишување. Денес ние ќе учиме за гатанки, брзозборки и поговорки. Што се гатанки? Гатанки се кратки творби во кои вешто е скриено вистинското значење за што станува збор и со помалку досетливост и остроумност треба да погодиме за што станува збор. Ајде да повторуваме уште еднаш што се гатанки. Гатанки се кратки творби кои вешто е скриено вистинското значење за што станува збор и со малку досетливост и остроумност треба да погодиме за што станува збор. Ајде да ги погодиме гатанките. Со едно огниште цел свет се грее. Што е тоа? Ајде да размислете малку, ученици, што може да биде тоа? Со едно огниште цел свет се грее. Што е тоа? Значи, тоа е сонце. Сонце. Бел чаршаф цела земја покрил. Што е тоа? Ајде да погодиме. Тоа е снег. Сама ум нема, а на друг му дава. Што е тоа? Книга. Три месеци е празно, а девет полно. Што е тоа? Каде сме ние девет месеци? Каде учиме ние? Тоа што може да биде? Значи, училиште. Што се поговорки? Со поговорките се искажува некоја народна мудрост. Поговорките настанале така како што луѓето го пренесувале своето искуство од колено на колено, а нив ги создавале оние кои умееле да забележуваат, да споредуваат, да носат свој суд за фактите, настаните, природните појави, животот и односите меѓу луѓето. Што се поговорки? Со поговорките се искажува некоја народна мудрост. Примери: два петли на едно буниште не можат да пеат. Долга коса, краток ум. Водата и огнот пријатели не стануваат. Арен збор, златен клуч. Ако не почнеш, нема ниту да завршиш. Прави добро и на добро надевај се, прави лошо и на уште полошо надевај се. Далеку оди, ама и за дома мисли, два лешника еден орев кршат, јунак без рана не бива, кој рано рани две среќи граби, здравјето е најголемо богатство на човекот, лозјето не бара молитва, туку бара мотика. Што се брзозборки? Брзозборки се кратки песни што се кажуваат многу брзо. Брзозборките се зборовни конструкции, тешки за изговор, се изговарат брзо и при брзиот изговор се прават грешки кои предизвикуваат весело расположение. Имаме некои примери за брзозборки. Штрк, штрк, балабан, потфати се под ваган, Петко наш голем маж фатил глувче за опаш, роса, роса, росица, до појас косица, џеп, џепче, џепчиња, без денарчиња, фатив слон и сом на сон, лош кантар катран мери. Вие треба да се обидувате дома да ги кажувате што побрзо брзозборките, како што се овие примери, да вежбате заедно со родителите. Значи, штрк, штрк, балабан, потфати се под ваган. Штрк, штрк, балабан, потфати се под ваган. Домашна задача: вие, ученици, треба да пишувате по пет гатанки, брзозборки и поговорки за овие што ги научивме денес. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успех.